Подпредседателе, почитувани претеници, почитуван министер, почитувани медиуми и почитувана македонска јавност. Денес е втор ден за расправа за предлог законот за изменување и дополнување на законот на минимална плата во Република Македонија по скратена постапка. Во услови кога секој пети македонец живее во сиромаштија, се еден раз кој го подгреа здравствената криза, продолжува со ударот на енергетската криза, минатата година заврши со статистички пораст на цените во декември од 4,9% и тоа во услови на замрзнати цени на основните прехранбени производи. Во вакви услови потребни се 2 минимални плати за да можат да се покријат минималните потреби во семејството. Од тие причини, минималната плата од 18.000 денари е прифатливо решение за работниците кои земаат минимална плата, а ги има околу 80.000 во државата. Со покачување на минималната плата треба да има скалесто покачување на другите плати, бидејќи има инфлација. И таа 2021 година беше 3,1%, во декември беше 2021 година 4,9%, а сега е 6,7% инфлацијата. Административното зголемување на минималната плата оди напоредно со инфлацијата. Со инфлацијата се намалува вредноста на парите. Минималната плата за прв пат е воведена во 2012 година од ВМРО-ДПМНЕ, а додека во време на СДСМ има зголемување на минималната плата во 2017 година од 19% и тоа е поврзано со локалните избори. 2019 година раст од 15,9%, покачување пред парламентарните избори и сега покачување на минималната плата од 18,9%, бидејќи е во слободен пат владата на Ковачевски и е чист популизам. Иако минималната плата порасна на 15.194 денари 2021-2022 година, факт е дека цените и растот на трошоците низ годините ја изедоа разликата. А тоа всушност го покажува и минималната кошничка која што секој месец ја пресметуваат во Сојузот на синдикатите на Македонија. Паралелно со зголемување на минималната плата, треба да растат скалесто и да има зголемување останатите плати. А ова е предвидено во член 8 од Законот за минимална плата, каде стои дека согласно растот на минималната плата се усогласуваат и останатите плати, а плюс има и колективни договори на ниво на сектори и гранки, каде се вметнати и коефициентите согласно сложеноста на работата, степенот на образованието на работникот. Но за жал не се почитуваат законите и колективните договори, а зошто е тоа така, би требало да се прашаат работодавачите и владата. Се постапува прашањето како ќе се одрази минималната плата врз приватниот сектор. Став на Стопанската комора на Република Македонија е велат дека се против било какви наметнати решенија и дека секое вештачко неусогласено зголемување само ќе ја наруши рамнотежата во стопанството и економијата. Тие не се против растот на платите, но предупредуваат дека растот на платите мора да биде паралелно со продуктивноста. Според анализата која направиле од Сојузот на синдикатите на Македонија и Фондацијата Фридрих Еберт за периодот од 2017 година за влијанието на растот на минималната плата врз исплатената просечна плата во фирмите, може да се види дека порастот на минималната плата според нивните видувања, според нивните анализи, во 2017 година не го загрозила стопанството, односно кај фирмите немало поголеми отпуштање на работниците, не ги намалиле платите, туку напротив се зголемил профитот и продуктивноста. Од Синдикатот на работници од државната управа, правосудните органи и Сдруженијата на граѓаните, кој е еден од 17 гранковни синдикати во Сојузот на синдикати на Македонија, тие велат дека има две категории во администрацијата со подизнос на минималната плата,
кај референти кои земаат 14.900 денари и помлади референти со плата од 14.500 денари, а минималната плата е 15.194 денари. Износот на просечната плата е повисок од платата на раководител на оделение. Речиси 96% од администрацијата има плата пониска од просечната плата, а 40% се под или малку над границата на минималната плата. Проблемот го гледат во тоа и го лоцираат во тоа што минималната плата и трошоците на живот брзо растат, а платите во правосудството и државната управа не го следат тој раст. Тие бараат заедно со законот, напоредно со законот за минимална плата, да се направат измени во сите посебни закони кои ги регулираат платите во управата и правосудството, за да може минималната плата да биде основна плата на вработените во оваа сфера. Во спротивно, 60% ќе бидат под минималната плата. Што вели експертската фела? Професор Лазар Јовевски вели дека како општество мора да се залагаме за минимална плата да расте, но да растат и останатите плати, кај другите нивоа на вработените, бидејќи ќе се создаде незадоволство што ќе се одрази на продуктивноста и ќе бидеме сведоци на трудово-правен популизам. Раст на минимална плата без раст на другите вработени ја намалува продуктивноста и ги демотивира другите вработени и ќе влијае на неформалната економија. Минималната плата е социјална мерка да се намали сиромаштијата. Платата треба да расте, но врз основа на реален економски раст и здрава социјална политика. Покачување на минималната плата, кога пропаѓаат компании, кога има инфлација, кога економијата не покажува знаци на закрепнување, а камоли на раст, енергетска криза, криза со храна, покачувањето на минималната плата има политички контекст. Ние како партија поддржуваме покачување на минималната плата на 18.000 денари, но бараме покачување скалесто на сите останати плати, односно почитување на сите колективни договори. Точно е дека колективните договори се надвор од закон, но истите мора да се почитуваат. И ако не се реагира, ќе ни се случи приближување на минималната плата до класифицираните плати, односно ќе ни се случи изедначување на платите меѓу вработените со различна сложеност на работните задачи, различни бодови и коефициенти. Го одбивте нашиот амандман со кој баравме покачување на минималната плата и скалесто покачување на останатите плати согласно колективните договори, бодовите, коефициенти на сложеност на работното место и согласно образование. А негово почитување треба да биде кривично санкционирано, тоа стои во предлогот. Пари има, 160 милиони евра се потребни за скалесто покачување на платите во администрацијата, а исто толку сега потрошивме за енергетската криза. Мерката за помош во стопанството, владата ја има промашено. На овој начин помага на отприлика 60.000 вработени што примаат 15.300 денари, ама не помага на повеќе од 100.000 работници кои им примаат плата до 18.000 денари. Мерката за помош во стопанството е дискриминирачка, а владата има образложение дека тоа е така ради тоа што огромен број на предпријатија користат ковид мерки кои треба да се вратат. Уште еден доказ дека се што правите е недоволно, а исто така и е популистички на база на дневна политика. Ги имате усогласено колективните договори, но не ги почитувате. Не го почитувате член 107 од Законот за работни односи, дека платата на работникот не може да биде пониска од минималната плата. Благодарам. Благодарам. Реплика пратени